истински став и да преземаме соодветна акција. Да се обединиме за нашите деца. Јас сум тука да изразам незадоволство за непричутување на референдумот, да изразам слободна волја на еден суверен човек. Да изразам незадоволство од преземените карантински мерки и лажната пандемија. Впрочем, како што тоа го стори и целиот свет. Драги браќа и сестри, слободата не се наследува, таа се стекнува. Барем ние македонците тоа многу добро го знаеме. Да покажеме дека вистински можеме да се обединиме и повторно да кажеме не на темните центри на моќ. Впрочем, тоа први го сторивме во регионот пред цели 2 години. Време е за уште едно не. Изминатава 1 година откако сум на Фејсбук само толку, виртуелно запознав прекрасни луѓе истомисленици. Голем дел од нив ќе ги запознам и веќе запознав во живо вечерва и многу ми е драго заради тоа. Една од нив е и нашата Тања Царовска. Народе мој македонски, да застанеме сите во почит кон нашата држава, додека Тања ја пее химната на Слободна Република Македонија. На сите. Само малку да го наместам микрофонот. Многу ми е мило и драго што сум на вечерва и што ќе ја пеам химната за сите вас слободолни луѓе. Денес над Македонија се раѓа Да се подсетиме на референдумското не, меѓутоа изгледа дека нема да видиш.
и на прославата на истото од минатата година преку еден видеозапис кој што за жал ќе го имаме покасно во ред. Сега Виолета Петковска ќе прочита текст, прво ќе се обрати таа самата, а подоцна ќе прочита текст од нашиот македонец во странство, Нестор Олинар. Повели. Ти благодарам, Гордан. Прво еден голем поздрав за сите вас, присутни, почитувани и најсакани кои да сте македонци сте пред се. Единствена причина зошто сме на оваа планета е да научиме да се љубиме меѓу нас. Нека потече денес река љубов само за Македонија. Денеска е денот на победниците, на свесните родолюбни македонци. Дојдовме денес на ова место, сите заедно да го одбележиме овој свет ден. Големата наша референдумска победа над фашизмот, на домашните фашистички слуги, кои кога ги кажавме трите не. Не на ЕУ, не за ЕУ, не за НАТО и не за преспанскиот договор како уцена за името Македонија. Милион и 200 македонци се изборија храбро со бойкотирање на срамниот и понижувачки референдум на 30 септември 2018 година. Затоа сакам да бидеме свесни за својата величина и свест на денот кога не го прифативме нашето самоуништување како македонски народ и нашата држава Македонија. Останавме горд народ македонски. Со својата посебност и важност не ја прифативме кукавичката северна. За се што не праша во кукавичкото прашање 3 во 1, им рековме 3 пати не. А со тоа им ја покажавме нашата цврста волја да останеме само македонци. Затоа овој ден е наш свет ден. 30 септември 2018 година. Ден на победата над глобалофашистичките срамни слуги. А кон светоста се однесува достојно и со почит како кон врховниот Бог. Македонците се Божја волја. Македонија е благословена земја тука да постои и само како Македонија, ниту како Северна, ниту како мојата земја, ниту како нашата земја, туку единствено само како Македонија. И да се уважиме себе си како македонци. Ние сме највредниот фактор на нашата држава Македонија, суверени и со право на слобода и слободно изјаснување. И ние имаме право да живееме по своја волја и по свој избор. А сега уште еднаш да ги подсетиме оние таму пред во собранието што се преку ден. Како се вика нашата држава? Никогаш Северна! Само Македонија! А сега сакам да ви прочитам еден поздрав. Ви упатувам поздрав од професорот Огинар, меѓутоа ова ќе се однесува и за нас, а и за тие слугите на ѓаволот. Маска не носам и нема да молчам. Јас сум македонец, стојам исправен, горд, достоинствен пред целиот свет. Се борам за вистината и правдината, за Македонија. Каков молк бре изроди едни, каков молк! Ми ја убивате мајката и очекувате да молчам. Ми ја убивате душата и сакате да молчам. Фрлете пепел врз споменот на моите предци и сакате да молчам. Ја прекривате вистината со катранот на вашите лаги и сакате да молчам. Фрлате прашина во очите на правдата и сакате да молчам. Се смеете во лицето на Господа и сакате да молчам. Го поганите достоинството на мојот народ, на мојот дом,
на моите деца, на моите внуци и сакате да молчам. Допрва ќе го почувствувате ураганот на нашиот гнев и огинот на нашиот бес. Никогаш нема да не замолчите. Ќе ви повторам, за да ме чуете и од далечниот Њу Јорк. Ураганот на нашиот гнев допрва ќе го почувствувате и ќе се тресете како суво пратје, како плева што мора да биде искорната од македонската земја. Имаме доволно неисцрпна енергија, знаење и љубов за Македонија, за да се борам против вашето велепредавство и наскоро да ве видам казнети од судот на македонскиот народ. Македонија вечна. Да сте живи и здрави. Македонија вечна. И дај Боже македонците да се освестуваат затоа што е време. Македонија умира и мора низините чеда да ја спасуваат. Друг нема, не гледам, не постои. Ви благодарам на вниманието. Се обрати Милена Николич Симонова од Сдруженијето Од нас за нас. И потоа ќе ве гнјавам јас со една долга презентација. Вечер. Драго ми е што имам прилика да ви се обратам со еден текст насловен како "Сетете се кои сме ние". Се наоѓаме пред голем предизвик и ќе ни биде потребна огромна храброст, несопирлива решителност и цврстина за да успееме и да не бидеме поразени на овој начин. Последиците за нашите деца, за нас и за целото човечко семејство можат да бидат од несогледлив размер. Не смееме да бидеме поразени. Само почитта е она што секоја тиранија низ вековите се обидува да го уништи. За само почитта да се зачува, единствениот начин е неспогодување со чинителите на тиранија. Ние нема да ги дадеме животите на нашите деца во рацете на оваа банда, која безкомпромисно ја извршува агендата на злото во овој свет. Нивните имиња не се достојни да се споменуваат. Каде е нашата самопочит кога сите слободи и права им ги даваме на располагање и правиме се што ќе ни кажат дека треба да правиме? Доста е. Има граница и овој распарчен, понижен, изигран, изманипулиран народ кој е втурнат во хипноза да живее наместо живот, лош сон од кој е толку тешко да се разбуди. Доста од политички игри, сценирани и вистински насилства, доста е поделби и подвојување на народот на сите можни начини. Потребно е да се обединиме сите, повеќе од било кога, и да ги срамниме со земја сите ирелевантни предизвикувачи на хаос со една единствена заедничка цел која вреди за сите нас, а тоа е барање на единственото и неприкосновено право, правото на слобода. Ние сме слобода. Кој тоа си дозволи да ја потцени нашата интелигенција и вредноста на нашето постоење како човечки суштества? Полициски службеници, не чувствуваме непријателство кон вас. Вие сте во замка. Вашата професија е изманипулирана да форсира нечовечки и противуставни действија. Но животот секогаш дава избор, секогаш. Полициски и воени службеници, одбите спроведување на фашизам и заштитете го својот народ од психопатичи и наредби ги слушаат оние кои вам ве ставија во ситуација да ги прекршувате основните права на вашите сограѓани. Одбите ги оние кои сметаат дека вашите срце, ум и душа се на продажба.
Заштитете ги своите сограѓани со тоа што ќе им покажете дека вашата професија нема да биде изманипулирана. Вие не сте на продажба и не дозволувајте да бидете дел од градење на погрешна иднина, затоа што иднината е заедничка и треба да ја живеат и вашите и нашите деца. Студенти на медицинскиот факултет, медицински сестри, доктори, излезете и покажете дека не сте во полза на систем кој се служи со лаги. Системот кој го почитувате први ќе ве употреби во тест за никогаш досега неупотребен вид на вакцина како да сте експеримент. Вие исто така треба да му служите на народот и да се сомневате дали науката која изучувате е точна и докажана, исто како што идните генерации ќе треба да истражуваат и да трагаат по вистинската историја на нивниот народ, избришана, изманипулирана и продадена. Добро знаете дека лажат. Колку вреди еден човечки живот? Ке бидете ли соучесници во најголемата продажба на се човечко, на човековото здравје? Ке бидете ли достојни на Хипократовата заклетва? Се што ни направија е преку тест во чие упатство јасно стои дека не смее да биде употребуван при диагностицирање на заразни болести. Тест кој би дал позитивен резултат на повеќе од 10 различни состојби, почнувајќи од обична настинка до други слични и сосема различни состојби. Сите информации се достапни, но не на платените доминантни медиуми. Тргнете се од нив и престанете да им давате моќ. Маската не е ништо друго туку символ на покорување, супресија и замолкнување. Символ на уништување на индивидуалноста и символ на почетокот на светска масовна дехуманизација. Врз нас и преку нас се спроведува една од најголемите измами, спроведена преку несоодветен тест, кој произведува лажни резултати за лажна така наречена пандемија, искористени како изговор за одземање на сите права и слободи на луѓето, правото на мислење и правото на слободно изразување. Средношколци, вие чекате да профункционира онлайн платформата. А додека кафаните се полни, вие немате право на социјален живот во училиштата. Не верувам дека ќе им премолчите со маските на лице. Ако сакате да ја изразиме нашата слободолюбивост и свесноста за нашите права, прво треба да ги тргнеме маските. Да престанеме да дишеме во сопствениот јаглерод диоксид, бактерии, влага кои ќе бидат причина за зголемена стапка на болести, а нивниот наратив кој го повторуваат без престане дека го штитат нашето здравје. Измамата е толку добро и прецизно однапред смислена, мора да признаеме. Измамата која актуелните настани ја докажуваат е долго време однапред испланирана и представува психолошка војна против човештвото. Војна при која милиарди луѓе ќе бидат убедени дека се мали и ништожни. Дека се толку мали без системот кој треба да мисли место нив, да делува место нив, затоа што се толку безпомошни. Доста е. Доста од себе идентификување со малите ние. Малите ние без моќ, безпомошни. Доста е и време е да се каже не на психопатите кои ја водат оваа перфидна и студена војна против целото човештво. Сетете се кои сме ние. Ние не сме создадени да бидеме мали, безпомошни, поробени слуги на идното планирано технократско општество. Ние не сме создадени да бидеме инструмент за претворање на човештвото во трансхуманизам. Сетете се кои сме ние. Ние не сме материјал за експерименти. Ние сме духовни битија. Иста универзална свесност со различни искуства во човечка форма. Ние сме светлина. Ние сме едно. Дозволивме да паднеме во замката на мрачна сила која сака да ја уништи нашата имагинација за тоа кои сме ние. И потребно е да излеземе од истата најбрзо што можеме. Она во кое веруваме, тоа го прифаќаме.
а она која го прифаќаме станува наше искуство. Време е да си ја земеме назад перцепцијата за себе, да си ја вратиме назад и да создадеме нов сон, нова иднина за нас и нашите поколенија. Да не дозволиме сонот во кој малкумина го контролираат целиот свет има главна улога. Можат да не условуваат со се што системот кој постои заради нас нуди. Но ние можеме да направиме избор помеѓу страв или љубов. Стравот, основната валута со која се служат, вели: јас не размислувам, јас се подчинувам, јас се покорувам. Љубовта вели: јас сум слобода. Љубовта вели: не, нема да соработувам со нашето сопствено поробување. Не, ние не сме малите ние. Ние сме моќта рефлектирана во се што постои. Ние сме вистината што не може да се сокрие. Љубовта вели: јас сум слобода. Слободата нема цена. Ви благодарам. Браво! Браво, Туро! Браво, сине! Браво! Благодарам, Милена, прекрасно. Го видиме во ветниото видео кое што беше планирано. Уживајте. Срце медено, сме се запетли око техники.
сестри, јас не сум говорна. Јас сакам факти и бројки. Наскоро ќе ви објаснам и за тие работи, ако верувам дека веќе многу добро знаете, но до тогаш да ви кажам за петициите. Значи, кај нас собирање на петиција е многу комплицирано, така да речам. Значи, не можеме тука сега да собераме подписи и да ги однесеме до надлежните институции и тие да бидат валидни, за жал. Ние сепак донесовме списоци на кои што можете да се подпишете со ваше име, презиме и контакт, телефон или имейл, што сакате. Тоа е чисто со цел за утре да ве контактираме кога ќе ги спремиме изјавите. Значи, ќе мора да спремиме изјави, например, за неносење маска, доколку некој сака, за тоа да се подпише. И тие изјави ќе треба да ги однесете на нотар. Ќе видиме тоа, ќе го организираме, дали конкретни нотари или на било каде, се уште ќе видиме како. И тоа ќе чини 150 денари, значи ќе треба да се плати на нотар. Важно, процедурата е започната. Јас ке замолам тие што ме следат редовно или членките од Сдружение да дадат предност на останатите, да се подпишат, да остават контакт податоци како утре би можеле да ги контактираме кога ова ќе биде подготвено. Сакаме ли маски? Не! Сакаме ли деца во училиште? Па сакам. Слободата нема цена. Мора да се избориме за неа, за жал. За жал. Нарушени ни се правата. До крај. Во училиште без обезбедување, јас гледам полиција таму. А и најпрво морам да се заблагодарам. Значи, ова денеска се што го гледате чини средства. Се тоа возможено од донации од вас, прекрасни луѓе, но имаме и една фирма спонзор од нигде никаде, ниту ги знам луѓето, ниту ништо. Електродраж од Кочани. Благодарам. Во малиот свет во кој живеат деца, не постои ништо толку јасно признато и почувствувано од нив како неправда. Чарлс Дикенс. Нашите дечиња минатата година ова го почувствуваа на својата кожа. Беа исфрлени од градинка. Беа избркани од првиот училишен час. Диспансерите не даваа потврди од нашето медицинско досие. Од нашето медицинско досие, за кој што се должни да ни издадат потврда, тоа е една обична копија. За средно училиште, замислете, се бара вакцинален картон спротивно на закон. Тоа не било никогаш до сега. Прв пат оваа година бараат вакцинален картон и за упис во средно училиште. Ретко кој документ, верували или не, е заверен, архивиран, подпишан, испечатиран. Едноставно се следат нечии устни наредби. Има безброј европски конвенции, меѓународни конвенции кои нешто не ги штитат правата. Јас само ќе се задржам на една. Европската конвенција за заштита на човековите права и достоинство на човечкото суштество во однос на примената на биологијата и медицината во биомедицината, така наречена Овиедо, од 4.4.1997, донесена од Советот на Европа, а ратификувана во Собранието на Република Македонија со закон. Ако е ратификувана, тоа значи дека треба да се применува и сите закони да се усогласат со неа. Оваа конвенција наведува поглави 1, член 2. Интересите и добросостојбата на човечкото суштество ќе преовладуваат во однос на единствениот интерес на општеството или науката. Значи, индивидуата има предност над колективитетот, а не обратно.
Поглавје 2, член 5. Интервенција во област на здравството може да се изврши единствено кога засегнатото лице доброволно ќе се согласи на тоа врз основа на претходно дадена информација. Тоа лице треба претходно да добие соодветни информации за целта и природата на интервенцијата, како и за последиците и ризиците од истата. Засегнатото лице може да ја повлече согласноста во секое време. Овој член од конвенцијата е имплементиран во Законот за заштита на правата на пациентите. Тоа значи дека кога одите, например, на вакцинација, треба да бидете информирани што точно тоа значи, кои се предностите и ризиците од неа, и потоа вие да дадете или не согласност. Доколку не дадете согласност, тоа е ваше право и никој нема право да ве присилува на тоа. Да, ќе речете, еве, доброволна е, така ја навјавија и новата вакцина против COVID. Меѓутоа, постојат многу начини да ве присилат. Исто како и денес. Дали можете да влезете во банка без маска? Не можете. Дури во голем број маркети. Драги мои луѓе, утре ќе биде исто со вакцината. Ако нема вакцина, нема може да патувате. Верували или не? Тоа е планот. На нас останува да видиме дали ќе се согласиме на тоа или не. Член 8 од Уставот на Република Македонија. Темелни вредности на уставниот поредок на Република Македонија се наведени основните слободи и права на човекот и граѓанинот, признати со меѓународно право и утврдени со Уставот, хуманизмот, социјалната правда и солидарноста, почитувањето на општо прифатените норми на меѓународното право. Јас се извинувам за ова Северна, сум копирала текст и не сум приметила. Член 10. Животот на човекот е неприкосновен. Физичкиот и моралниот интегритет на човекот се неприкосновени. Член 16 ја гарантира слободата на верувањето, совеста, мислата и јавното изразување на мислата. Член 19 ни ја гарантира слободата на вероисповеста. Член 39 на секој граѓанин го гарантира правото на здравствена заштита. Граѓанинот има право и должност да го чува и унапредува сопственото здравје и здравјето на другите. После сето она што ни се случи лани, ние рековме, кога неправдата станува закон, отпорот станува обврска. Ова го изјавил Томас Джеферсон. Што превзедовме? На 2.4. поднесовме иницијатива за промена на член 33 од Законот за заштита население од заразни болести. Овој член вели дека вакцинацијата е задолжителна за одредени болести и се наведени истите. Нашата иницијатива се однесува на тоа овој член да се промени од зборот задолжително во зборот доброволно, што е всушност усогласување на овој закон со веќе ратификуваните меѓународни конвенции. Значи, собранието не треба да не чека нам да му кажеме тоа да го стори, треба самите да го усогласат овој закон со меѓународните конвенции. До ден денешен не е разгледувана на седница на Законодавна правна комисија оваа иницијатива. Значи, цела година и пол никој не ја разгледува. Наша задача е да поднесеме ургенција за истата, а потоа ќе бидат потребни ваши 10.000 потписи, за да влеземе во парламентот со таа иницијатива и да образложиме, и ако даде Бог, и да ја прифатат. Поведена е постапка пред граѓански суд за дискриминација на дечињата при бркање од градинка. Денес случајот е во Страсбур. Поведена е постапка пред управен суд за оценка на законитоста на актите со кои се забрани упис на деца кои немаат примано МРП вакцина. Сето тоа беше направено само со еден заклучок на влада. Не постои таков закон со кој што може детето да не го запишат во училиште. А знаете што? И денес има еден куп незапишани дечиња. Напротив, во Законот за образование, член 5, ако не се лажам, строго ја забранува дискриминацијата при упис, но и покрај тоа,
Директорите едноставно не го почитуваат ниту уставот, ниту законите по кои што треба да работат. Има и такви, секоја чест. Но оваа година особено се зголеми бројката на оние кои што слушаат устни наредби. И овој случај денес е во Страсбур. Поведовме и кривични пријави против министар за здравство, министар за образование и труд и социјална политика. Обвинителство се уште не се изјаснило дали ќе поведе постапка. Организиравме лани и голема научна конференција на темата вакцините во 21 век предизвици со кои се соочуваме во септември. Во октомври направивме марш за нашите деца под мотото Стоп за дискриминација. Цело време континуирано вршиме и едукација преку нашата веб страна odnaszanas.com и нашиот YouTube канал Однас за нас. Погледнете таму, навистина има што да се види. Дали вакцините се безбедни и ефикасни? Дали оваа наратива е религија или наука? Најпрво за безбедноста. Замислете, вакцините се наблюдуваат за безбедност од 4 па до 42 дена. Толку долго. 4 дена е вакцината хепатит Б. 42 дена е наблюдувана МРП вакцината, онаа со која лани аплицира 40 и нешто илјади дози. Ако тие се испитани само неколку дена, како всушност знаеме дека се безбедни? Верувајте, во тие студии има и многу конфликти на интереси во клиничките истражувања и студии. Голем дел од нив се финансирани од самите производители, а не од независни тела. Се користат и грешни методологии во интерес на добар резултат. Значи, целта е да се добие некаков резултат добар, за да таа вакцина се одобри и се аплицира. Неадекватното пријавување на несакани реакции е една од рак раните на нашата држава и општество. По закон тие се должни да пријават несакана реакција. Дали е црвенило, дали е температура, да не зборуваме за поозбилни ситуации. Верувајте, бегаат како од ѓаволот кога ќе кажете дека детето имало некаква реакција. Никој не сака да пријави несакана реакција од вакцини. А глобите се огромни. Меѓутоа, сето тоа е еден врзан систем кој што едноставно се функционира. Воведувањето на повеќето вакцини се базира на верба, а не на наука. Зошто велиме така? Не постојат адекватни, рандомизирани, двојно слепи, така наречени студии за безбедноста. Тоа се процедури пропишани кои што треба да се следат, а не се следат. Нито една вакцина не е тестирана наспроти плацебо. Замислете. Кога прават тестирања, ги споредуваат со друга вакцина. Па така велат, безбедно е, нема проблем. Не ги тестираат со плацебо. Безбедноста на вакцините не е проверена од независно тело повеќе од 30 години, поточно 34, од фамозната 1986 година, кога државата САД или Соединетите Американски држави ја презеде одговорноста за безбедноста од вакцините и доколку се случи несакана реакција, државата го обештетува детето или возрастниот човек, не е важно. Се до таа година производителите ја сносеа оваа одговорност. Меѓутоа, трошоците за обештетување беа огромни. И тие веќе не сакаа да ја сносат таа одговорност. Се заканија дека веќе нема да произведуваат вакцини. Па председателот Реган веројатно бил пред свршен чин, затоа што сите сметаат нели дека вакцините го спасиле светот. И тој ја презеде обврската дека државата ќе ги обештетува овие деца и луѓе. Податоци за безбедноста при вакцинирање на бремени жени не постојат, но сепак се препорачува, се пресилува. Еве да ви го кажам овој податок. Вакцината за пнеумокока и ротавирус кој што лани ги воведоа. Знаете дека
не се задолжителни, тие се само препорачани. Меѓутоа, од информациите кои што ги имам од терен, се вели дека се задолжителни и се настојува да се стават и овие две вакцини. Релевантни институции како Централ за контрола на болести немаат доказ дека вакцините не предизвикуваат аутизам. Почитуваниот Роберт Ф. Кенеди Джуниор, адвокат од САД, веќе неколку години превзема судски активности против овие институции. И тој ја промени историјата, верувајте. Се уште не го чувствуваме тоа, но убедена сум дека набрзо ќе го почувствуваме. Една од тие работи која што направи бараше докази дека вакцините не предизвикуваат аутизам. Па оваа институција не можеше никако тоа да го докаже. Пресудата беше дека фразата вакцините не предизвикуваат аутизам веќе не смее да се користи. Не смее да се користи. СЗО, нашата омилена, спроведува неетички истражувања, тестирања на вакцини. Зошто никој релевантен не сака да направи студија на вакцинирани и невакцинирани деца? Кој е исходот и зошто се плашат? Повторно, истата организација, каде што е Роберт Ф. Кенеди Джуниор, бараше од релевантните здравствени институции докази дека вакцинираните се пострави од невакцинираните. Доби празни листови, односно доби одговор во нашата база не пронајдовме такви студии. Ние многу добро знаеме, одредена група луѓе, дека напротив, невакцинираните дечиња имаат многу подобар имунитет. Што се случува денеска во областа на вакцините? Може би веќе чувте, може би не. Една од вакцините која што се произведува за COVID е на фирмата AstraZeneca, а втората е на Moderna, како компании кои што се најнапредни досега, така се кажува барем. AstraZeneca еднаш ги стопираше истражувањата и испитувањата на доброволци, нели? Значи се прават испитувања на доброволци. Да не зборувам колку се скокна фазите на целото тоа производство и истражување на безбедност особено. Доброволецот жена беше претрпе сериозни последици, нервни. Ги стопираа на неколку дена и ги продолжија. Повторно се случи истото. Јас се чудам искрено и како тоа излегува во вестници. Значи Тахил е мејнстрим медиум, не е некој медиум кој што ние си го следиме, така да речам, од каде што добиваме релевантни информации. Но тие пак ги продолжија испитувањата. Повторно. А знаете ли што? Македонија е членка на COVAX системот, која што е дел од фондацијата Бил и Мелинда Гейтс, со која што лани подпишавме договор. Гледам некои новинари, не знам, и по социјалните мрежи велеа руската вакцина. Навистина не знам ништо за таа вакцина. Дали е некакво плацебо, дали е вистина вакцина, дали е ефикасна, не знам. Прашуваат за руската вакцина. Па дали ќе било, дали некако и да беше одговорот на властите. Верувајте, никогаш ние нема да ја набавиме таа вакцина, затоа што сме обврзани едноставно да ги набавиме вакцините преку COVAX системот. Толку е просто. А председателот Трамп покрај тоа што ја напушти СЗО, го напушти и COVAX системот. Значи тој веќе не е во игра со Бил и Мелинда Гейтс. Исто така, ова беше крај на август, ако не се лажам, не го гледам датумот. Замислете, Светската здравствена организација, Обединетите нации признаа дека полио вакцината предизвика полио. Просто неверојатно. Ние тоа многу добро го знаеме. Секоја вакцина скоро ја предизвикува болеста за која што е намената. Меѓутоа, ова што излегува во мејнстрим медиумите, навистина позитивно ме изненади.
Ајде малку и за ефикасноста на вакцините. Бели ноплиси. Зошто се потребни бустер дози во текот на целиот живот, ако вакцините се Тирале ефикасни? викале no please. За мејнстрим науката с големен број на антитела е еднакво со успешна вакцина. Покрај тоа што е докажано дека антителата предизвикани од вакцина исчезнуваат со тек на време, присуството на антитела не е исто што и имунитет. Доказ за тоа се и податоците од ИАЗ, Институтот за јавно здравје, на минатогодишната епидемија на морбили, од каде се гледа дека дури 58% од заболените се на возраст од над 20 години. Значи не дечињата, возрастните. Најмногу заболени имаше од 20 до 40 години. Од нив 20% примиле 2 дози на оваа вакцина. Останатите 80% се вакцинирани со една доза, невакцинирани или со непознат статус. Овој непознат статус може да е и вакциниран, нели? Не знаеме, треба да се издвои посебно. Значи, вакцинирани со 2 дози, а сепак заболеле од морбили. Тоа значи дека вакцината едноставно не е ефикасна. Во некои држави веќе се наредува и 3-та доза на МРП. Не знам дали такво нешто ќе се наложи и кај нас. Вакцините не спаси од сигурна смрт, верувајте. Тие ниту искорениле некоја болест, ниту ги искоренат. Зошто има епидемии кај 99% вакцинирани популации? Докази за ова има многу. Ако вакцината е ефикасна, тогаш како е можно во целосно вакцинирана средина да се појават епидемии? Против која се вакцинира? Докажана трансмисија на вирус од свежо вакцинирани. Кој од кого се штити? Ова беше многу интересно лани. Кога невакцинираните дечиња ги избрка од градинка под изговор дека ќе ги заболат вакцинираните. Не, драги мои. Вистината е обратна. На времето кога политиката не се мешаше во здравството, докторите кажуваа после вакцина детето треба да седи дома, да одмори, му имунитетот намален, го носи вирусот во себе. Бидејќи секоја вакцина го содржи вирусот на болеста покрај сите други непотребни метали, алуминиум, живи и така натаму. Лани ја сменија приказната. Приказната е сосема одвратна, односно фактите се сосема обратни. Дали вакцините го спасиле светот, можете да видите и на овој график. Ова е статистика, ова се бројки. Погледнете ги графиците. Од 1800 и некоја година наваму. Во моментот кога е воведена МРП вакцината, например, односно морбили во тоа време, 1964 година, 98% била исчезната смртноста од вакцини. Дали се разбираме? 98% веќе не постоеле морбили. Се извинувам, се заболувало, не се умирало од морбили. Значи, подобрување на санитарни услови, хигиена и така натаму придонело за тоа, а не вакцините. Добра споредба и шарлахот. Шарлахот го имаме и денес. Дали имаме вакцина за шарлах? Не. Дали сумир од шарлах? Не. Значи, кај сите овие вакцини, во моментот кога се воведени, над 90% исчезната смртноста. Меѓутоа, ова не го кажуваат. Дали сакаме задолжително вакцинирање на секој дете или право на избор? Право на избор. Право на избор. Као и за се друго. Постојат и неколку документи. Ние овие документи ги знаеме уште од лани и на еден начин бевме свесни дека ќе дојде до нешто вакво како денес, не знаевме како и кога. Меѓутоа, постои агенда ID 2020 со кој што секој од нас треба да има дигитален идентитет. Постои агенда 2030 Leaving no one behind. Вакцини за сите. И сето тоа препакувано во убава обланда, нели, за да сите тоа го прифатиме. Постои еден така наречен вакцин паспорт или пасош за вакцини. Ова е документ на ниво на Европска унија. Тоа значи